Полицаецот Димче Манчов од Кочани, поранешен професионален војник во редовите на АРМ, бранител и учесник во војната во 2001 година, како надомест на нематеријална штета поради претрпени трауми, од државата добил околу 7000 евра по основ на пресуда на Основниот суд Скопје 1. Како последица на претрпените трауми, Манчов се здобил со последици по неговото здравје, пошто од страна на адвокат била покрената тужба до Министерството за одбрана. 16 години подоцна, Министерството за одбрана во пресудата од Врховниот суд преку извршител на Манчов му ги бара парите за оштета назад. Со пресметаната камата на парите за изминатите години, Манчов сега треба да врати над 20.000 евра. Целокупната постапка е збунувачка, бидејќи во 2007 година Врховниот суд по жалба од Министерството за народна одбрана донело одлука парите добиени како оштета за бранители од 2001 година да бидат вратени. Но тогаш имало граѓанска иницијатива против ваквата одлука и таа била повлечена. Инаку траумите Димче Манчов ги добил во Ваксинце 2001 година, кога еден припадник на АРМ бил повреден, а двајца загинале пред неговите очи. Војниците на АРМ го напуштиле оклопниот транспортер кој ги пренесувал со цел да преместат земјоделско орудие кое го попречувало патот. Во тој момент, кон оклопното возило од повеќе автоматски пушки биле испукани рафали од кои смртно се ранети двајца припадници на армијата, од кои едниот старешина, а другиот професионален војник.